Кратките прекини во снабдувањето со електрична енергија во село Карбинци се случуваат поради невремето кое го зафати регионот во последниот период. Екипите на ЕВН Електродистрибуција постојано се на терен и во најкраток можен рок вршат санација на секој детектиран дефект. До ЕВН досега не се поднесени пријави за обештетување од страна на ниту едно домаќинство. Ова е одговорот што една недела по невремето во Карбинци го испратија од ЕВН Македонија како реакција на изјавите на тамошни жители дека поради непостојаност на електричниот напон имаат штети на електричните апарати. Имаше струја, значи повисок напон дојде, појачување на струјата и се намали наеднашка. После тоа, значи, јас се јавив у дистрибуција директно у ЕВН, значи у Скопје. Пред 15 дена си имам јавувано исто. Викам, така и така, имаме проблем нешто со струјата. Значи, доваѓа, значи, почесто се дешава. Изгоре ми на мене телевизор. Карбинци беше зафатено со големо невреме на 15 август, кога поради електрични празнења и прекини во снабдувањето со струја, дел од тамошните жители се пожалија на прегорени апарати, изгорени штекери и електрична инсталација.